Почитувани граѓани, Македонија доби покана да стане член на НАТО и има датум за преговори со Европската Унија. Со добиената покана за НАТО и датум за преговори со Европската Унија, нашата земја чекори во ново време. Се изборивме за сигурна и безбедна иднина. Доаѓа време на надеж, на победи, на гордост. Време на сигурност и безбедност. Направивме историски исчекор, кој што за Македонија и за граѓаните на Македонија значи почеток на реализација на нашите цели, членство во Европската Унија и Алијансата. Доаѓа време на економски развој и нови инвестиции, а само со економски развој ќе постигнеме повисок стандард и подобар живот. Само со економска благосостојба ќе го стопираме иселувањето. Доаѓа време на подобар живот за сите граѓани, овде во нашата земја. Оваа позитивна енергија за граѓаните на Македонија значи охрабрување во насока на остварување на квалитетен живот во својата земја. Прилеп и Македонија се движат напред. Бројни проекти се во фаза на подготовка. Со отворените врати на НАТО и ЕУ, со отворените фондови на Европската Унија, Прилеп и Македонија ќе станат рамноправен партнер на Европа. И овој чекор, како и се досега, го постигнавме сите заедно. Повторно да се обединиме заедно за нашата подобра иднина, заедно да го прославиме огромниот историски успех на Македонија. Прилеп е еден од 15-те градови во кои што денеска се организира широка граѓанска прослава по овој повод со звездите од домашната естрада. Затоа ве поканувам сите граѓани на Прилеп денеска во 20 часот во големата прослава во центарот на градот, каде што ќе ве забавува 5 плус бенд. Одиме напред. Благодарам.